Економијата е во слободен пад, платите се загрозени, а цените растат, констатираа денес на прес од СДСМ. Од друга страна, од ВМРО-ДПМНЕ обвинија за нетранспарентно трошење на државни пари од страна на СДСМ и ДУИ. СДСМ нуди три политики за повеќе пари кај граѓаните. Се грижевме за граѓаните кога бевме на власт, продолжуваме така и во опозиција. Зголемување на минималната плата на 450 евра, веднаш. Укинување на ДДВ за храната, што ќе значи заштеда од 2000 денари за секое семејство. Итна примена на Законот за нефер трговски практики за спречување на раст на цените. Власта не треба да води инат, туку да ги прифати овие решенија, затоа што тие решенија се добри за граѓаните. Ревизорот констатира дека власта на СДС и ДУИ не ги објавувала одлуките за одобрување на средства од раздел МФ функции на државата во службено гласило. Што криеле СДС и ДУИ? Со СДС и ДУИ јавните финансии се управувани недомаќински и неодговорно. Граѓаните не знаеле каде одат нивните пари. 7 години се трошени цели буџети, а ништо не е мрднато од мртва точка. Неспособноста заврши со СДС и ДУИ.